Трапановски. Има веден! 2-1 Равески се извади за свете грешки. Какво центриране от Трапановски. Мария Радовски се извади за двете грешки от предмалку. 2-1 победува тимот на Академија Пандев и тоа во финишот од средбата. Да видиме таа ситуација. Еве го Трапановски со неговиот сентар шут со глава. Радовски ја смести топката во мрежа. Заработува и жолт картон. Радовски